Почитувани, го започнуваме новото издание на Спорт Интро на телевизија Мега. Во денешната емисија ги анализираме надпреварите кои викендов се одиграа во Битола на ракометен и фудбалски план. Останете со нас. Во петокот, Eurofarm работник во трилер надпревар стигна до првата победа во ракометната Суперлига во спортската сала Младост со резултат 18:17 падна екипата на Охрид. Ракометарите на Eurofarm работник ја забележаа првата победа во сезоната во Суперлигата, откако во спортската сала Младост минимално со 18:17 го добија составот на Охрид. Пред околу 2000-та публика, домакините стигнаа до триумф на самиот крај од надпреварот. Во еден доста цврст надпревар без многу погодоци, и двете екипи докажаа дека располагаат со одлична одбрана, но затаија во нападот. Гостите во текот на целиот надпревар имаа предност која ја одржуваа на 2 до 3 погодоци разлика, а избраниците на Иван Марковски и Александар Зарков се чини дека го покажаа најдоброто само во 20 минути од надпреварот, односно во последните 10 од двете полувремиња. Кај екипата на Охрид се издвојуваше голманот Трајковски кој беше одличен помеѓу стативите, додека најефикасен беше Кобетич со 5 погодоци. Пресудно кај домакините се чини беше влегувањето на голманот Чаневски, кој го замени Новајлијат Игор Арсич, додека иако со само 2 постигнати погодоци, одличен надпревар имаше и Стефан Талевски. Иако се чини дека останатите интернационалци се уште се аклиматизираат на македонскиот ракомет, португалецот Серхио Барос и во овој надпревар го докажа својот квалитет и постигна 6 погодоци, па се чини уште на самиот старт на сезоната покажува дека ќе биде засилување од големо значење за новиот битолски суперлигаш. Трилер надпреварот помеѓу екипите на Eurofarm работник и Охрид го реши Златко Мојсовски со неговиот трет постигнат погодок, откако успеа да го надмудри Трајковски од крилната позиција на 2 минути до крајот за резултат 18:17 за домакините, кои цврсто во одбраната и со сигурноста која ја внесе Чаневски помеѓу стативите, го задржаа водството до самиот крај за голема радост на играчите и публиката, која дојде да го проследи овој надпревар. Екипата на Eurofarm работник во наредното трето коло од ракометната Суперлига ќе гостува во малото пелагониско дерби кај тимот на Прилеп.
Најпрво честитки за првата победа во Суперлигата, секако нека се множат. Вистински трилер надпревар. Како беше чувството и еве да се издвоја првата победа во Суперлигата за вашиот клуб? Па најнапред благодарам на честичките. Морам да кажам дека многу психолошки тежок меч надпревар, бидејќи и претходно знаевме дека Охрид е тврда, добра екипа и дека нема да биде лесно. Јас само ќе кажам дека одигравме катастрофално лош надпревар. Ова не е правата слика наша. Веројатно последиците од првиот надпревар некој се уште се осеќа некој притисок над екипата, но се надевам дека во изминатиот период дека ова победа ќе ни даде поттик. Мислам дека истраивме во цел овој надпревар, дека на крајот со добра одбрана, она како што треба да изгледаме, агресивна, направивме повеќе фаули, изнудевме неколку пасивни напади и се до тоа знаевме да го реализираме. Мислам дека играчите треба да се кренат, дека ова е само почеток, но и дека треба да им стане јасно дека сите против Еврофарм работник ќе играат онака како денес што играше Охрид. И ние немаме право на опуштање, не имаме право само да бидеме сконцентрирани и да бидеме подобри од претходниот надпревар. Сакам да се заблагодарам на екипата на Охрид за фери коректниот надпревар. Мислам дека стварно беше едно право дерби и на ова публика која што реална публика, ова публика која ние сакаме да доаѓа на надпреварите на Еврофарм работник, не понесе во моментите кога ни требаше поддршка и мислам дека во иднина ќе имаме уште подобри резултати, а пред се игра која што ние најавивме и ќе бидеме препознатливи. Сакам да кажам дека стварно е тешко и на играчите им е тешко, бидејќи од нас премногу се очекува и тоа е нормално. На себе го понесовме теретот на екипата која што има гаи големи амбиции и тоа така ќе биде и во иднина, но мислам дека наша работа е да ја консолидираме екипата, да им ја вратиме самодовербата и во наредните надпревари да се прикажеме во уште поголемо светло како што бевме на почетокот на припремите. Од она што можеше да се види на теренот, се чини дека вашата екипа беше во најдобро светло во последните 10 минути од првото полувреме и во последните 10 минути од второто полувреме. Како што кажавте, има големи очекувања од нив. Што е на што вие како тренери можете да го направите? Еве тој психички момент да им се олесни на играчи да играат послободно, бидејќи се види и на теренот во нападот беа многу стегнати, се чинеше како да се плашеа да шутираат кон голот на гостите. Па добро, тоа е така. Мислам очигледно дека во екипата имаме некој психолошки пат. Значи, наша работа е, моја и на Александар Зарков, да го пронајдеме проблемот. Јас мислам дека тука не постои проблем, освен овој психолошкиот и она што е во самите глави на ракометарите. Јас се надевам дека во изминатиот, во периодот што доаѓа, дека тоа ќе го сватат, дека ова е сепак ракометна битола, дека луѓето знаат ракомет, дека името Еврофарм работник е сепак има некоја тежина и дека ние мора со тоа да се носиме. Да, последните 10 минути беа одлучувачки за надпреварот. Мислам дека тогаш свативме, веројатно како и во многу претходни надпревари, дека мора да бидеме поагресивни, дека само агресивната одбрана може да даде резултат, да изнуди повеќе технички грешки. Тоа и се покаже како правилно и мислам дека во иднина ние ќе се стремиме да го тргнеме тој психолошки терет од играчите и да тргнеме кон она што се бара од нас, а тоа е нормална игра. Вие се сеќавате дека на почетокот на припремите тоа беше се добро изгледаше, но веројатно пак ќе кажам тежината и се она што е околу Еврофарм работник доведе до еден момент кај што и психолошки пат и пад на форма. Јас мислам дека одредени играчи мора да ја превземат одговорноста на она што се бара од нив, без разлика во кој сегмент се, во кој период, во пат на форма, во не знам што. И јас мислам дека во изминатиот период, во период што да ние тоа ќе го направиме, дека ќе имаме уште еден поубав ракомет за гледање. И на самиот крај се чини Серхио Барос вистинско засилување за вашиот тим, се покажа тој во двата надпревари, но едно мое видување е дека надпреварот беше добиен со влегувањето на Талевски во игра и ставањето на Чаневски меѓу стативите. Па да, ние направивме неколку измени, ја баравме во текот на 60 минути правата одбрана на одредени позиции и мислам дека добро одговори во тие 10 минути. Стефан Талевски е играч од потек, што ако може така да се каже, бидејќи исклучиво игра со одредени задачи, добар е во 1 на 1
играта и мислам дека од сите овие бекови на таа позиција најдобро одговори. Не е само Сергио Барош. Ние знаеме дека во моментот е репрезентативен калибар, но мораме да ја растеретиме таа страна, мора да го растеретиме и Серджо, и мислам дека во изминатиот период, согледувајќи и грешките од последните два надпревари, ние ќе најдеме правата постава, правата форма и дека во изминатиот во тековниот иден период дека ќе дојде се на свое место. Не е некој алиби, не сум некој што бара алиби, но мислам дека пак треба време за нова екипа. Времето е пред нас, но сепак и резултатите се битен сегмент од целова работа. И јас тука ќе ти се заблагодарам, ќе ти посакам да ви се множат овие победи и секако да се радуваме на уште поголеми успеси на вашата екипа. Ви благодарам и се надевам дека со добри резултати, со добри игри ќе одговориме на сова. Ракометниот клуб Пелистер го доживеа првиот пораз сезонава, и тоа во малото пелагониско дерби против екипата на Прилеп. Иако имаа водство во текот на целиот надпревар, пелистерци во последните минути ги испуштија бодовите. За екипата на Прилеп, двајца ракометари постигнаа дури 21 погодок. Пелистер го доживеа првиот пораз во ракометната Суперлига, и тоа на домашен терен во малото пелагониско дерби од екипата на Прилеп со резултат 30:32. Иако беа во водство во текот на целиот надпревар кој го одржуваа на 4 до 5 погодоци разлика, домашните ракометари пред над 2000-ната публика го испуштија водството на самиот крај од надпреварот. Тренерот на зелено-белите Касим Каменица во овој надпревар се одлучи да им даде шанса на повеќе ракометари, но се соочи со големи проблеми во одбраната. Единствена светла точка во тимот на домашните беше голманот Даниловски со 17 одбрани. Од останатите, Лазаревски и Рајатовски постигнаа по 5 погодоци, Павлович 4, додека по 3 постигнаа Николич и Вешовски. Како што истакна и Каменица, централниот блок во одбраната на Пелистер во текот на целиот надпревар функционираше доста слабо. На тоа се надоврза слабата реализација. 6 промашувања од крилна позиција и 2 пенали, што внесе дополнителна нервоза во тимот. Се чини дека избраниците на Томе Петрески ја искористија најголемата слабост на пелистерци, централниот блок во одбраната. Па од тие позиции, Орјон Кидзе и Бозаровски постигнаа дури 21 погодок. Кај гостите исто така се истакна и голманот Раичик со 12 одбранети удари. Гостинските играчи се чини дека влегоа во надпреварот без никаков товар и без императив за победа, што можеби беше и пресудно во освојувањето на бодовите во Битола, додека ракометарите на Пелистер се чини како се уште да се под импресии од победата над градскиот ривал и уште ја немаат потребната ментална слобода во играта, што резултираше со голем број на технички грешки. Иако цело време беа надмокни и ја има контролата, Пелистер си на самиот крај како да се изгубија, па не беа доволни ни 17 одбрани на Даниловски. Каменица по надпреварот посочи дека во финишот на надпреварот неговиот тим изгледаше изненадувачки безглаво, но истакна надеж дека веќе од понеделник воочените грешки ќе бидат поправени, со цел екипата да биде подготвен уште во наредното коло да стигне до втората победа сезонава, на гостувањето наредниот викенд кај екипата на Пролет.
Čestitam ekipi Prilepa na pobjedi, koja je velikom upornošću u finišu utakmice došla do zaslužene pobjede. Upoznajem još ekipu, ali ovako izdanje zaista nisam očekivao. 3 segmenta su odlučila utakmicu. To je naš centralni blok u odbrani je funkcionisao cijelu utakmicu veoma slabo. Na to se nadovezala slaba realizacija 6 promašaja sa krila i 2 penala, unijelo je nervozu u ekipu. I ono što sam vidio danas, a što mi se ne dopada, to je da malo ovi stariji igrači ne trpe da počnu utakmicu sa klupe, sa čime će morati da se pomire ili inače i neće biti. Znači, za mene je važno ko završi utakmicu, a nije važno ko počinje i to pokušavam cijelo ljeto da objasnim, međutim, očigledno je da to onda gdje treba da dopre nije doprlo. Taj finiš smo izgledali bezglavo, pomalo iznenađujuće, međutim, pred nama je dug cilj, dug naporan put, tako da nadam se da ćemo od ponedjeljka već izgledati bolje. Čestitam još jednom. Да се заблагодарам на мојот колега Касим Каменица за честитките. Како што најавив и вчера, на пресконференцијата, ние како екипа, сепак со помал буџет, али не треба сепак другите екипи да се залажуваат дека не играме ракоми. Едноставно, заедно сме веќе втора година со 1-2 појачувања кои ни се доста битни, ни се вклопуваат во начинот на играње и функционирање. И целта денеска беше чисто да се изигра еден добар надпревар без некој терет и да бидеме упорни до крај. Значи, упорноста сепак се исплати на крајот. Едноставно ми е драго, поготово и јас како еден поранешен играч на Битола, знам што значи во Битола да се добија надпревар. Али тоа е тоа. Вечерва тука завршуваме, мора да продолжиме и понатаму да работиме, да функционираме. Првенството тек почнува, така да му посакувам и на колегата Касим Каменица добра работа, а и нас ни следува понатаму уште многу работа и да продолжиме кој што треба првенството. Надпреварот беше тежок, може да се каже Пелискарско, скоро цело време беше во предност. Се чини надпреварот добивте на централната бековска позиција преку Орионикидзе и Позаровски. Па добро, ние играме, значи тој начин на игра го играме и го бараме. Ние сме ајде како полесна екипа, полесни бекови, скочни, експлозивни и бараме таква игра. Од почеток на надпреварот бевте самите сведоци дека имавме исто ситуации доста, али не резултира. Значи имавме доста стативи, промашени. И сега нормално во текот на надпреварот не можеме да промашуваме 60 минути. Значи само ги чакаме нашите 5 минути. И сега нашите 5 минути дојдоа на крајот од надпреварот. Така да за жал на Пелистер ги искористивме нашите 5 минути. Исто како и ракометниот клуб, така и фудбалерите на Пелистер кикснаа на домашен терен, ремизирајќи против екипата на Силекс. И покрај тоа што ја има иницијативата во текот на 90 минути, пелистерци не ја затресија мрежата на Војанац. По двата порази на гостински терен, викендов Пелистер го доживеа и третиот кик според, откако екипата на Силекс успеа да ја зачува својата мрежа, па резултатот на крајот беше оној почетниот, 0:0.
Иако зелено-белите во текот на целиот надпревар ја имаа иницијативата, креираа десетици шанси пред голот на Војанац, сепак не успеаја да ја затресат неговата мрежа. Во надпреварот кој се играше во одлични временски услови, на стадионот под Тумбекафе пред околу 2.500 публика, првата закана кон голот на Силекс домакините ја има уште во првата минута, кога од левата страна центар шут упати Лјамчевски, но таа топка беше превисока за играчите од нападот. Доказ за цврстата игра и намерата на гостите да освојат бод на едно од најтешките гостувања во лигата беше и тоа што првото полувреме не изобилуваше со голем број на шанси. Првиот директен удар во голот дојде во 11-тата минута, откако Фернандо шутираше од слободен удар, но само во голманот Војанац. По неколку безуспешни напади, повторно Лјамчевски ја имаше најзрелата прилика во последната минута од првото полувреме, во една идентична ситуација како онаа во купнат преварот против Ренова, кога истиот играч го отвори резултатот, но овој пат Војанац ја прочита неговата намера. Во второто полувреме, повторно канонада на Митолчани и повторно прилика за Лјамчевски, кој од 16 на метри шутираше покрај голот. Најконтроверзниот момент во надпреварот дојде во 66-та минута, кога по центар шутот упатен од десната страна, Ковачев ја смести топката во мрежата, но судиската тројка предводена од Штипјанецот Стојанов го поништи погодокот поради недозволена офсајд позиција. Кратко потоа, домакините реагираа и бараа најстрога казна, кога се чини дека еден од дефанзивците на Кратовчан играше со рака, но повторно судиите останаа неми на барањата на зелено-белите. До крајот на надпреварот, домакините продолжија со своите напади и играа вистинска викторија пред голот на гостите. Се закани Ристе Марковски, потоа од далечина шутираше Ковачев, но се чини дека Војанац како да ја магепса својата мрежа. Прилики до самиот крај пропуштија и Лукас во 2 наврати, но и резервистите Денковски и Благојче Марковски. Со тоа резултатот остана 0:0, резултат со кој далеку позадоволни беа играчите на Силекс, додека се чини дека пелистерци не освоија еден бод, туку загубија 2 на домашен терен, со што се продолжи црната серија. Пелистерци во последните 3 надпревари во првата македонска фудбалска лига освоија само еден бод, токму овој против Силекс, а беа поразени на гостински терен, најпрво од Ренова, па од екипата на Шкупи. Избраниците на Наум Лјамчевски во наредните 7 дена имаат 2 исклучително тешки надпревари. Најпрво гостуваат во Скопје во вечното дерби против Вардар, кој се уште е непоразен сезонава, а веднаш потоа на домашен терен ќе ја пречекаат Шкендија, актуелниот вице-првак и освојувач на Купот на Македонија. Надпревар кој ќе биде исклучително тежок, ако се земат предвид за силувањата на Шкендија и тоа што го прикажаа во надпреварите досега, посебно во квалификациите за Лигата на Европа, каде малку недостасуваше да се пласираат во групната фаза. Лјамчевски има голем број на играчи од кои може да бира кои ќе бидат стартери, па може би во надпреварот против Силекс влезе и со мали калкулации, со оглед на големиот број на надпревари во краток период. Напаѓачот Бујчевски не се најде ниту на клупата. Гоце Тодоровски влезе при самиот крај на надпреварот, додека бугарскиот интернационалец Димитар Илиев беше неискористена замена. Петров се врати во тренажен процес по извршената операција. Бојовиќ се соочува со повреда, додека Демир, кој беше стартер во првите надпревари за пелистерци, спогодбено го напушти клубот и е слободен агент. Господин Лјамчевски, 0:0, голем број на шанси на вашите фудбалери, цело време имавте иницијативата, но сепак фудбалската среќа можеби недостасуваше. 0:0 конечниот резултат, како сте задоволни од тоа што го прикажаа вашите фудбалери? Па јас и пред самиот надпревар дека Силекс е доста незгоден противник за нас. Ја би да се покажа дека е стварно така. Меѓутоа, јас сум презадоволен од залагањето и борбеноста на моите играчи. Се фалеше тој еден гол, иначе ако отворешме ние надпреварот порано, како се почна надпреварот, сигурно резултатот ќе беше многу поинаков од ова, че спортската среќа беше на страната на Силекс, се изборија за тој бот и јас му честитаме. Доста дискутабилни одлуки на судијата, можеше тоа се забележи, еден поништен гол, еден можеби недосуден пенал. Дали можеби тоа е пресудно за конечниот резултат? Многу не би сакал да го коментирам судењето. Има органи кои тоа го коментираат, кои тоа го анализираат. Меѓутоа, јас ви реков, сум презадоволен од оно што моите играчи го прикажа на овој надпревар. Само спортската среќа не беше на наша страна, на тоа го анализираме.
и да го добиеме овој надпревар. А заслуживме да го добиеме надпреварот. Одиме понатаму, не чекат надпревари со Вадар и со Шкендија, каде што мислам дека е нешто може да скупни мирни од тие надпревари. Првенството е долго и се надевам дека ние уште ги градуваме нашите невачи. Тука е крајот и на ова издание на Спорт Интро. Имајте пријатен остаток од работната недела и останете со програмата на телевизија Мега.